Ja imam Natalija Trpkovska od Združenjeto Šepasti entuzijasti. Dobro jutro. Dobro jutro. Trpkovska, ve povикав на утрово за оној скандал што се случило текот на викендот, она информација која се прошири по социјалните мрежи, а тоа е дека од стационарот Лајка заловиле кучиња на собственици за кој подоцна им барале пари за да може да си го земат собмиленикот назад. Ако не се лажам, во текот на вчерашниот ден некако се разјасни состојбата за што точно се работеше и каква е состојбата сега, дали е решено во целост недоразбирањето? Вака, пред че кукушуваме информации, собствениците не платиле и си го зема кучето назад. Со тоа што пред тоа побараа помош од Сдруженијето, значи од сите нас побараа помош да им помогнеме. Пред се сакам да нагласам што значи одговорно собственештво, значи кучето им избегало точно, нели? Тоа се животни, можат на сите да не избегат, но има закон и има кој, значи може да се спроведе тој закон и да се напише казна и да се одговара за тоа што нивниот миленик не беше чипиран. Но пак ќе нагласам, Лајка не е таа која е законот, значи си има каде. Што значи Лајка прво не постапи според законските обврски, собствениците биле на лице место со кучето. Значи прво што требале да ги пријават и да се добијат казна и луѓето да се платат, а не да им го држат кучето месец дена во стационар, затоа што има закон, а Лајка не е законот. Тоа пред се сакам да го кажам. Да објасниме што вели законот, кој има право да го санкционира собственикот, но и во ваков случај, кога на собствениците на миленици им се прекршени правата, во конкретниот случај ова е практично држење во заложништво во услови во кога има миленик, каде можат па и луѓето, собственици на миленици да се жалат за ваквото постапување од страна на Лајка? Значи прво требаше да се пријават во полиција и значи та луѓето што го нашле кучето на лице место. Второ, значи си има АХВ е законот за тие работи, она ги спроведува тие значи законските одредби се од кај нив доаѓаат. Значи и ЈПО Лајка работи според нивните законски одредби. ЈПО Лајка нема свој, не е закон. Јас тоа сакав и цело време тоа го потенциравме затоа што не можеме да дозволиме они да бидат закон, затоа што тие се јавно предпријатија кои на крајот на денот се платени од нас граѓаните кои работиме и плаќаме данок. Се што требаше да направи ЈПО Лајка да ги пријави во полиција и луѓето да се бидат казнати како што треба. Има ли обврска ЈПО Лајка прво да го контактира собственикот кога ќе залови куче кое веќе е чипирано? И во кој рок? Значи тоа веднаш мора да го направи. Нема тука законски рок. Не смееш да држиш, не смееш ниту пак да направиш било што на куче која веќе има собственик и е чепирано. И тоа јасно се гледа. Нема рок тука, веднаш мора да постапат да се јават на собствениците. Трпковска и Шепасти ентузијасти, но и други голем број здруженија за заштита на животни, веќе кажам голем број во една позитивна смисла во изминативе неколку години, слушаме во јавност на социјалните мрежи во вашата борба во спасувањето кучиња, но мора да ве прашам генерално надвор од ова што се случи викендов, како сте задоволни од работата на стационарот Лајка, бидејќи знаеме во минатото предходникот на Лајка Вардариште, мислам дека навистина беше еден скандалозен пример. Да, значи ние сме тие, значи ние здруженијата, само да кажам дека денес зборувам во име на сите нас, на сите здруженија, затоа што ние секогаш сме заедно и ги имаме истата цел, нели, благосостојбата на животните и цело време да ги подобруваме законите за нив. Значи, ние сме тие што баравме Вардариште да се затвори, ние бевме таму кога уште работеше Вардариште, ние одевме, ние се боревме, ние чистевме, ние средувавме. Ние бевме тие кои се радуваа кога се отвори Лајка и што се затвори Вардариште и што планиравме дека ќе имаме заедничка соработка, но се дур не се случи јавната дебата, мислам дека сте запознаени во град Скопје. Кога требаше да ни се презентира програмата, затоа што ние сите здруженија едногласно бевме против таа програма. И сега се уште сме против таа програма, затоа што гледаме дека не функционира како што треба работењето на Лајка.
ние пак ќе речам, оставаме месеци да покажат, не може, нели, за брзо време. Точно ќе полајка вака по слики како што гледаме, изгледа одлично, затоа што до сега не сме биле таму, не ни е дозволено. И на никој не му е дозволено, мислам и на вас, ако ми диуми да одите, нема да ви биде дозволено да влезете кај боксовите да снимате. А тоа е клучното, што ни интересира на што се случува внатре. Откако еден активист објави оваа недела дека ќе има протест во сабота пред Лајка и ние сите здруженија го поддржавме, за прв пат, после неколку часа од неговата објава, за прв пат ние добивме покана од ЈП Лајка како здружение да одиме и да ја посетиме. Ова се случува за прв пат од незиното отварање. Значи, ништо не се случува без јавен притисок. Точно, како и се одржава, мислам. За жал. Така да, да, за жал. Мора да го поставам и прашањето за стерилизација, бидејќи ако не се лажам во овој случај, што го прочитав во текот на викендот, миленикот им бил стерилизиран. Меѓу другото, веројатно, тоа и го навеле во фактурата за сумата што требало да ја платат. Има ли надлежност Лајка да стерилизира кучиња со собственици? Чипирани? Нема. Значи, никој ништо не може на твоето куче да го направи без твоја согласност. Тоа треба да ни е јасно. Значи, они не смеат да го прават тоа. Значи, не е само овој случај, ова е трет случај што се случува. За ова имаме уште неколку, знаеме за уште неколку луѓе што кучињата им биле држени. Имало и кучиња со чипови за кои што потоа плакале суми големи. Значи, нивна обврска веднаш, значи, веднаш да се јават на собствениците и да им кажат веднаш да се дојат да се го земат кучето од доколку ѓП Лајка или залови куче, веднаш да дојат да си го земат кучето назад. Доколку не постапи ѓП Лајка така, ѓП Лајка може да се гони кривично. Значи, они држат куче. Втора работа, доколку собствениците не дојдат веднаш, тогаш ѓП Лајка треба да постапи според закон да се јави да пријави полиција за напуштање на домашен миленик. Тоа што има законска одбрзва, што има казна и тоа е тоа што они можат да направат. ѓП Лајка не може и не смее да биде закон. Значи, не смееме, тоа ние никако го дозволиме. Најважно од све со стерилизациите што спомнавте, значи тоа е таква небулоза, кучињата се држат по месец дена во стационарот без потреба, затоа што им се губи местото на локацијата. Месец дена се држат во стационарот, третманот трае максимум 10 дена би требало да трае. Значи, они треба да се ангажираат повеќе на стерилизација и кастрација, да имаме што помалку бездомни животни, а не да се, значи да ни помогне на нас здруженијата, така ќе го кажам. Затоа што ние ова го работиме со години, значи ние го работиме, волонтираме и повторно некако држиме контрола, но нас не треба градски стационар кој што ќе работи како што треба, не да ги држи кучињата по месец дена во стационар. Ние за тоа и се бунефме кога ја презентираа програмата и се уште истото го тврдиме и збориме дека ова е тотално неиздржлива форма, како што барале 300 евра на луѓето. Значи, ако секој едно куче еден месец чини 300 евра, за тие пари многу повеќе работи може да се завршат. Предпоставам истото важи и за медикаментите и за медицинскиот третман на кучиња, бидејќи веќе знаеме дека дел од милениците и може би имаат некоја медицинска состојба, поради која што може би и не треба да ги примаат препаратите кои се даваат во ЈП Лајка. И затоа вчера ми се пожалија дел од собствениците кои ги слушнав, но би сакала да го искористам вашето јавување да ви поставам уште едно прашање за нешто што е исто така една од поболните теми, а тоа е борбите со кучиња. Сведоци сме на социјалните мрежи, оние кои го прават тоа, неретко се фалат на своите профили на социјални мрежи, какво е искуството, каква е перцепцијата, дали постапуваат надлежните по ова, како да искорениме оваа негативна појава? До сега само еден случај имавме разврска, кај што најдовме украдено куче, кое го продаваа за борби, па ние го откупивме, може ви текнуа кучето Бамби, па го вративме на собствениците после година дена. Да, идавме на судови, мислам дека таа приказна са кај да ќе искочи и ќе заврши срекно, конечно, и со постапки. Да. Но, од друга страна, не, нема. Значи, ние нон-стоп поднесуваме представки до АХВА, затоа што тоа е под нивна надлежност. Во полиција пријавуваме и
до сега не сме имале, за жал, никаква разврска на ниједен случај. Бар јас, како што се сеќавам, и тоа е многу жално, затоа што не знам, не знам што треба да се случи за да се постапи тука, затоа дури, што тоа е... Дури ниту во случаите во кои што собствениците со име и презиме јавно постираат фотографии од борбите, не постапуваат нашите надлежни институции? Не, јас до сега се што имам пријави и другите здруженија, до сега не сме виделе да има нешто разврска на некој случај, било како. Така и уште не една... Еднаш, два пати дали се случило воопшто некогаш и толку. Уште една исто така болна тема за собствениците на кучиња, за љубителите на животни, а тоа е расфрлениот отров низ градот. Нередко читаме и слушаме дека отров се фрла дури и во училишните дворови. Што да правиме со ова, бидејќи еве ако не се лажам, дури ни за ова дело нема голем случај разврски, тоест многу разврски или разврзани случај. Не се сеќавам да сум слушнала некој што истурал отров да биде санкциониран. Па до сега искрено да бидам, а сите пријави не биле до непознат сторител. Ретко берам јас, не знам некој да знае кој е, дали тоа се бараат по снимки, па обично и тие што имаат камери, нели не сакаат да ги дадат, пошто се плашат, не знаат со кого си имаат работа. Да, најчесто се фрлаат покрај детски градинки, училишта и паркови за миленици. Многу ретко, до сега ја не сум ни видела такво, не слушнала. Повеќе се паркови каде што играат деца, не знам, вилјашки и така натака. До сега се пријави се да не познат сторител, но... Ја мислам дека кога тогаш кој да е еден ден ќе дознаеме кој, па што сите имаме по еден во мало, да речам, нели, таков, што тоа постојано му смета и го прави. Значи, за тоа, тоа следува казна затвор, значи, нарушување на... како ќе му дојде закон? Значи, прво е против благосостава на животните, си има таму законска обврска, другото е... Не знам како... Сигурно има повеќе мерки како може да се постапи по законот. Извината, са не ми текнува. Ама да, до сега не сме имали ни за тоа разврска. Пошо... Претежно ви кажувам, се до непознат сторител и не знам, не знам, веројатно ќе се чека да има човечка жртва, па после да, да се стави забрана за поголеми отрови. Ланате како отров е... Нели, тој што го користат и секогаш викаме не го спомнуваме јавно, не го спомнуваме јавно, тоа е забрането трофенас, а се уште го гледаме по улиците. Како и зашто? Мислам, тоа е работа на надлежните, не може на нас да е работа тоа да истражуваме од каде го наоѓаат тоа ни. И за закружување на овој разговор, бидејќи долги години вие здруженијата излегувавте со програма за бездомните кучиња, односно како да го решиме нивниот проблем, дали е дел од ова прифатено, дали гледате во овие последни 2 до 3 години некаква промена во политиката, во постапувањето кога се бездомните кучиња во прашање? Па се, мислам дека тоа е наша заслуга на здруженијата, што малку од малку свеста се крена кај луѓето и бараат повеќе да вдомаат куче, нели, отколку да купат. Но, од друга страна, пак ќе кажам, нас ни треба помош од државата, ни треба помош од ЈПЛАЙКА да се работуваме, не да бидеме постојано во некаква се војна или да се расправаме. Значи, ние треба сите да работиме заедно, пошто сме со истата цел. Мислам дека малко од малко е крената свеста кај нас во држава. Барам се трудиме тоа да биде така. Наталија Трпковска од Сдруженијето Шепасти ентузијасти. Благодарам што одвоивте време утринава да се јавите во денешниот утрински брифинг. Јас се надевам дека се помалку скандали ќе имаме со кога се домашните животни во прашање, а бога ми се помалку кучиња на улиците. Искрено посакувам сите да бидат згрижени на правилен начин, онака како што треба. Благодарам уште еднаш. Благодарам на поканата.